продолжуваме со утринска на Телма на 11 минути по 9 часот за сите оние кои што го започнаа денот со нас, но и во ова утро или предпладне уживаат со нашите содржини. Време е да најавиме навистина нешто интересно кое не очекува престојниот викенд. Ќе дадам само еден мал вовед со оглед на тоа што се наоѓаме навистина пред стартот на летото и веќе го чувствуваме преку високите температури, а уште повисоки се најавуваат и за викендот. Некако во летните денови се повеќе бараме природа, природна ладовина или сенка и едно чувство кое што го посакуваме или може да кажеме е се понеопходно во времето во кое што живееме. Да се дружиме во природа, да бидеме едно со природата, а истовремено и да уживаме во сето она кое што ни го дава истата. Пред се да знаеме да го почитуваме и да го цениме, а истовремено да се фасцинираме и на тоа кое што го прават луѓето во сооднос со природата. За такво нешто се разбира ќе позборуваме со Давид Неделковски, кој најавив ќе го имаме денеска вака во директно вклучување од село Раштак, Скопска Црна Гора, за да може да го најавиме ова дружење на отворено токму во недела на 21 јуни. Давид е наш пријател, честопати ги правиме овие вклучувања токму од таму во присуство со некое животинче, во случајов тоа е веројатно твоето куче Давид, но тука се сите верувам на број со кој што денот започнува рано наутро и доста забавно. Добро утро. Добро утро, добар ден, убав ден, голем поздрав до сите, поздрав од фармата, од нашата фарма од село Раштак, Скопска Црна Гора. Најпрво ви благодарам за љубезните зборови и за можноста да упатиме покана до жителите на Скопје оваа недела, каде што ќе имаме, конечно ќе го оствариме тој отворен ден на фармата кој што долго се обидуваме да го направиме, но заради комплексноста на самата работа моравме да го одложуваме и почекавме да се случи и летниот распуст, па еве да понудиме еден вид на забава, на прошетка, на можност до секого да посети фарма, да види што ние правиме, а воедно и да се пофалиме со тоа што станавме Slow Food фарма, така да благодарение на Slow Food Македонија, Slow Food Интернационал дозна за нас и полека но сигурно влегуваме во некоја сфера на еко-агротуризам, нешто такво. И оваа недела ќе видиме, ќе го пипаме пулсот, дали имаме публика за тоа, дали имаме интерес за вакви дружби и да се наштимаме во однос на духот на времето. Така е, Давид, јас сум љубовитна за повеќе нешта, така што ќе гледам добро да почнам од почеток со моите прашања. Истовремено ќе биде веројатно добра информација и за нашите гледачи. Ти си член на Slow Food Македонија веќе подолго време. Основач си на брендот Кози млеко Планина, кој што стана доста популарен благодарение на тоа што си отворен, искрен, транспарентен, може да се погледнат и сите оние фотографии кои што се достапни на твојата Facebook страна, односно на страната на Кози млеко Планина, а истовремено и на оние кои биле токму таму и го доживеале тоа. Јас сум една од нив и тоа го пренесовме пред некоја година на нашите гледачи преку една од нашите репортажи, но сето она кое што го правиш веројатно влодува со плод и токму Slow Food Farm е нешто што е резултат на истото, но таа отвореност, таа поинаквост, да речеме оригиналност, се со желба и љубов кон природата и да се создава нешто природно и органско и здраво е она кое те води напред. За оние кои што помалку знаат, еве кратко ќе кажеме во кратки црти за твојата приказна. Па добро, ние сме мала семејна фарма од село Раштак, Скопска Црна Гора. Оваа година за Петровден ствари ги донесовме и ги започнавме нашава приказна. Оваа година ќе полниме 14 години, мислам дека откако сме тука. Како што напоменав дека сме мала семејна фарма, ова го работиме јас, татко ми и мајка ми. Практично не шеташ низ фармата, ти благодарам. Па се трудам да бидам малце да променам, да не ми има мене многу често, туку луѓето да има прилика да видат што би се случило. Одлично, да, како да сме таму.
Значи, во долгиот пат ние буквално почнавме со 10 кози, максимум до сега што сме имале било некои 80, но во моментов сметаме дека одржливо за нашиот модел на одгледување и на начин на живот, би рекол, а не бизнис, е бројка од околу 40 кози, кои што сега ќе добијат доручек, за тоа штрајкуваат. И после тоа по пладне ќе излеземе на прошетка. Значи се работи за комбиниран начин на одгледување, каде што не експлоатираме природата, туку живееме во склад со нејзе, односно ги следиме нивните правила. И благодарение на социјалните медиуми го публикуваме тоа што се случува или кои што се теми кои што се од, да речам, наш интерес, село, рурално, сезонско, локално, а благодарение на Slow Food, уствари ние воочивме што уствари правиме и благодарение на нив некои 2 пати учество на фестивалот за сирење во Браво, Италија. Можеби сум досаден што го коментирам често, но тоа беше онаа промена во главата, првенствено во умот. Што се прават нашите колеги ширум светот, така да резултираше до овој стадиум каде што сме сега и се надевам дека ќе понудиме можност. Стварно сметам дека е дојдено време да се собираме по фарми, по бавчи, по места во природа каде што нема семафори, каде што нема кодекс на однесување, туку единствениот кодекс на однесување е слушање на законите на природата и на планината. Апсолутно ќе се согласам со тебе и се поголема е веројатно жилбата и потребата да бидеме во допир со природата или да се вратиме во природата, онаму од каде што припаѓаме, бидејќи секој оддалечување од неа ни го создава она кое што за жал ги имаме во денешницата, а тоа се различни состојби емоционални, па и физички, со кои што многумина се соочуваат. Но добро е кога има организација која и ваква иницијатива, која е за поздрав и која е за сите граѓани, поточно за сите оние кои што ќе сакаат да дојдат. Сега ние во продолжение ќе дадеме малку детали за тоа како и на кој начин тие можат да се информираат покрај овие наши утрински минути посветени на тоа и на начин на кој што ќе можат да дојдат до достапните информации, претпоставувам на Facebook или на Slow Food. Рековме ќе биде во недела на 21 јуни. Превозот е сопствен, со сопствен превоз. И како ќе изгледа цел ден, односно која е дневната агенда, бидејќи споменавме дружење на отворено во природа со јарињата, со козите и исто така пробување, односно дегустација на млекотворбите, кои што се создадени со труд, како велиме, со еден долг пат или процес на млекото, кој што на крај пристигнува до или ги дава овие убави вкусови. Планот е од 9 саат ние ќе бидеме отворени за посета. Идејата е да се посети фармата, односно ова ни е канцеларијата, летниковецот во кој што се собираме и однатре уствари може да им даваме на козите да јадат. Ќе се одржи како едукативен час кој што го правам со училиштата и градинките кои што веќе не посетиле, каде што ќе имаат прилика да се запознаат што јадат козите, кога се на фарма, од каде доаѓа млекото, ќе галиме јариња, имаме уште јариња. Една дружба, дока 12 часот ќе бидеме отворени на фармата, после тоа на 5 минути од фармата имаме едно место каде што ќе почнеме со агротуризам и да го опипаме. Дегустацијата е планирано, предвидено да се случи и одржи таму. И после тоа ни се отворени ливадиве, ја не знам како ќе испадне денот, неам очекувања. Првиот пат кога правевме отворен ден на фармата, испадна дека дојдоа околу 80 луѓе. Не знам што ме очекува, значи буквално, но сметам дека треба да се има една ваква можност. Па ќе се обидеме, ќе видиме како ќе не насочи времето. Спремни сме, не сме, треба нешто да промениме. Практично учесниците, луѓето кои што ќе дојдат, ни помагаат во нашиот развој, што е многу важно.
и секако отворени сме за критики, за белешки, сугестии од било кој тип. Сметам дека на вакво поврзување ќе можеме поубаво да се вмрежиме и да се вкрстиме. Па од ова да излезат уште повеќе дружби, уште повеќе секој од својата, да учиме едни од други, да се инспирираме едни од други. Таа е идејата. Ова е претежно како кршење на мразот, но планот е кога ќе да понудиме некаква програма, нешто да се случува летниот период, сите ние кои што нема да одиме на одмор. Ја барем не планирам да одам. Еве лани, преклани прошетав малце, време е дај да правиме нешто тука. Да, и многумина ќе го поздрават тоа, една одлична и оригинална идеја, нешто што навистина ни е потребно. Ние да си правиме нешто тука, а тоа пак истовремено да биде привлечно и за останатите туристи кои исто така се повеќе сакаат рурален туризам и на еден ваков начин веројатно да бидат во допир со природата, но и да го почувствуваат она кое што го носи земјата каде што доаѓаат. И кога веќе ги споменав туристите, дали те контактираат, дали имаат желба да дојдат, дали веќе дошле одредени туристи токму во Кози Млеко планина, односно во село Раштак? Се радувам на интересот кој што се јавува, веројатно агротуризамот овој тип со жив добиток е комплициран и на вистина е, барам доста подготовки, но се радувам за интересот кој што се јавува во последно време и од домашни посетители и од странци. Практично оваа собиранка е една можност за луѓето кои што ме контактирале до сега, може да ми сконтактираат, да не следат по социјалните мрежи Кози Млеко планина, каде што се напишани сите детали и од објавава, но и би можеле да доаѓаат до информации кои што би се случувале во иднина. Муабетот ми беше дека интересот за посета расте, имавме гости од различни места. Последно имавме еден дечко од Словачка кој што дојде, кој што му смучкав тука сладко од смокви со младо свежо сирење, така да не све спаднак, баш искоментира во смисол, вика едноставни 2-3 намирници ми направи бомба од вкусови кој што го има. Што никогаш не може да му текне на некој друг. Не, па храната е слобода. Ваквите дружби меѓу другото треба да бидат и да знаете, вие би требало да бидете господар на она што ви се допаѓа, она што го јадете. Така е, Давид, ќе се надоврзам и на ова во однос на така тие рецепти кои што ти доаѓаат веројатно спонтано или во моментот кога можеш да направиш комбинација од нешто. Тоа често пати го споделуваш на социјалните мрежи преку фотографија, па сите оние кои што се восхитуваат веројатно сакаат да пробаат, но таа привилегија за некои можеби некогаш имаат или ќе имаат шанса. Во однос на таа подготовка, па и на уживањето во храната и подготовката на различните така инстант моментални рецепти, специјалитети, нешто што е едноставно но вкусно, како тоа ти доаѓа и од каде веројатно и таа инспирација, претпоставувам од самата дружба и функционирање на фармата со пријателчињата твои? Па зависи, некогаш околу вкусовите најчесто зависат или од пијачката или од потребата за благо. Обично тогаш ги правам овие комбинации на млечни производи со благи работи. Важно е да го публикуваме значењето, особено во ова време, колку е усвари значаен патот на млекото, како се случува целиот тој процес, како природата усвари го диктира производот, го диктира, тоа е усвари зачуван спомен од вчерашниот ден, колку тој јадлив спомен ќе остане и ќе зрее, толку приказната станува покомплексна и подебела е книгата, како да кажем. Да, убаво си кажуваш и тоа е така. Ги спомена посетите од градинките и од училиштата и тоа може да се види и на некои фотографии кои што ги имаш споделено. Како тоа се организира и како тоа се реализира? Дечињата сакаат најмногу од се да бидат во природа и истовремено и така на некој необичен начин да бидат поблиску до
козите, до јарињата и до животинчињата кои што можеби него сигурно таму каде што живеат не им се така достапни. Како се организира тоа и како тече таква една дружба кога се во посета на фармата? Па, впрочем, овој викенд што треба да се случи дружбава ќе биде показател како да излеземе со наш план и конкретна, би рекол, рурално-туристичка понуда. Последното училиште што дојде Песталовци, впрочем, испадна дека наставничката ми беше и на мене наставничка кога ја бев од прво до четврто, така да имаше малку поемотивна вредност. Овој викенд тоа што ќе се случи. Наредниот викенд ќе направам објава и ќе ги поканам сите кои што се занимаваат со туризам и кои што нудат програма, па ја ќе им ги презентирам моите можности тука и да видиме како понатаму. Важно е дека имаш визија за тоа кое што би требало да не очекува во идниот период, а нешто кое што со сигурност треба да се развива. Кон крајот, еве нешто што веројатно ќе биде интересно за нашите гледачи, како почнува и како трае еден ден на фармата. Спомена дека козите и јарињата треба да доручкуваат или сега им е време за ужина? Кога стануваат, како изгледа тој дневен ред, постои ли таков ред и нели се она што е составен дел од твоето секојдневие? Овој период е уствари прилично комплициран и комплексен, бидејќи овој период собираме и зимница за козите, односно сточна храна, сено, слама, детелина, кои што ќе ни бидат неопходни практично преку обезбедувањето на храната сега ние го трасираме патот за идната сезона. И во овој период излегуваат многу непредвидени случувања во однос на добиточната храна кои што не зависат од нас и деновиве ни се прилично искршени. Но генерално имаме овој период 2 пати на ден молзење, наутро и навечер. Кога времето не дозволува, како пред некој ден дождовите, не излегуваме на мокро, не излегуваме на ладно, ги тинтраме, ги разгалуваме животните, што би се рекло, бидејќи се почнува, ако е добро за човек да седи на дожд и на невреме, толку е добро и за добитокот. Така е. И во контекст на оно кое што ќе го видиме ние како наша содржина следно, а ќе го најавам за кратко, би те прашала да издвоиш, иако можеби тоа ќе биде пак за тебе покомплексно, некој така поинтересен момент со кој што се соочуваш на фармата, секогаш тоа верувам моментално и спонтано кога се случуваат и тие работи кои тековно мора да се завршат, но и таа дружба или љубов со козите и со јарињата. Што најчесто се случува? Како љубител на фотографијата си наоѓам и дури во прошетката повеќе сегменти од тоа. Сега моментално започнува, имаме едно-две дрва дудинки, така да тие ни се задолжителна станица, од кај штом ги пуштам животниве, одат право таму, бидејќи сега тие паѓаат, па наред ќе дојдат после тоа сливите, ќе дојдат крушките, така да цело време нешто се случува, ова е една приказна што не завршува. Често го употребувам тоа дека само две работи во овој свет се бесконечни, тоа е човековата глупост и работата на фарма. Така да човек ако успее да ужива во овие ситни детали кои што се од непроценлива вредност, ова знае да биде Animal Planet 24/7. Блазесите што си и основачно и дел од сето тоа и што си еден одличен пример за оние кои можеби ја имаат џелбата, но не и можноста, па и храброста да ете живеат еден таков живот, но секогаш пак постои можност во овој урбан начин на живот да излеземе и да поуживаме еден ден во природа, а таа можност ја даваш токму ти во недела на 21 јуни во село Раштак. Потсетувам уште еднаш дека дружбата ќе биде убава и дека тоа ќе биде едно навистина интересно доживување, тоа е несомнено. Само ќе потсетиме дека постојат и некои правила, тоа е да нели секој се однесува одговорно и кон природата и кон животните и постојат информации што се треба да си понесат, но еве ќе го искористиме и оваа последна минутка да и тоа го потенцираме, што би требало да си понесат со себе.
Им препорачувам на сите посетители кои што ќе дојдат да си подготват од дома некој сендвич, да си стават некој сокче во ранец. Имаме и извори тука во близина, нешто по собствен вкус, за од фармата, од дружењето на фармата со животните, преку дегустацијата, да можат да се постават некаде и да го искористат денот. Бидејќи навистина е пријатно овој период да се седне под дабова сенка, каде што има прогрев и да се искористи убаво денот. Ете некоја алтернатива, да речем, различно од секојдневието. Така, ништо што би требало да ни биде приоритет, особено во вакви летни денови, како би уживале во летото, но се разбира и во дружба со природата. Давид, ти благодарам за утринско вклучување, за оваа прошетка на ваков начин низ твојата фарма. Нема да те задржуваме повеќе, бидејќи си имаш работа, како видиш таму секогаш има работа и тоа е бесконечно, но добро е што тоа е на твоето задоволство и љубовта и сето тоа кое што го правиш се пренесува или се чувствува кај оние кои те следат. Ке ги има, претпоставувам, во голем број, постакувам и добра дружба и добра организација и она кое ќе можеме да го видиме е и фотографии веројатно споделени на социјалните мрежи, а и понатамошните настани кои што ќе може да се најават и да веројатно бидат за сите оние кои би сакале да дојдат и да видат како ти всушност уживаш таму. Ви благодарам за вниманието и за можноста. Повелете.